Вчера околу 17 часот на локалниот пат Седларево-Мерово, полициски службеници на СВР Тетово забележале комбе без регистарски таблици како нелегално превезува огревно дрво и веднаш го запреле возилото, а го управувал 24-годишник од Мерово. Во возилото во кое се наоѓале уште две лица, 20-годишник исто така од Мерово и 59-годишник од Скопско Бојане, пронајдени се и одземени 3 метри кубни буково дрво. Тројцата се приведени во полициското оделение Групчин, откако вербално се расправале и им се спротивставиле на полициските службеници, додека возилото и дрвата предадени се на шумска полиција. Нешто подоцна, тројцата се пуштени и ќе се соочат со соодветен поднесок. На регионалниот пат Тетово-Пирог пак во Долно Палчиште вчера попладне околу 17 часот и 40 минути се случила сообраќајна несреќа во која учествувале патничко возило со тетовски регистарски таблици, управувано од 58-годишник од Голема Речица и 74-годишен пешак од Новаке. Во несреќата пешакот задобил тешки телесни повреди и со друго возило пренесен е во Тетовската клиничка болница, откаде итно е префрлен и задржан на скопските клиники за натамошно лекување. Извршен е увид и се утврдуваат причините за несреќата и другите поединости, а материјалната штета се проценува на 30.000 денари. Во рамките на континуираните активности за поголем ред и сообраќајна безбедност на поширокото гостиварско подрачје, вчера од 12 до 14 часот спроведена е уште една сериска акциска контрола за брзина. Со контролата вкупно опфатени биле 38 возила, од кои 13 ја пречекориле дозволената брзина во населено место, најмногу од 30 до 50 километри на час. Покрај ова, откриени се и 18 возачи кои пребрзо возеле во населено место, исто така најмногу за 30 до 50 километри на час. На пребрзите возачи прекршители од полициските службеници изготвени им се 31 мандатен платен налог и се очекуваат законски предвидените глоби.